Гевгелиската полиција поднесе кривични пријави против тројца гевгеличани на возраст од 61, 48 и 53 години, затоа што во периодот од 2014 до 2017 година, како вработени во јавното претпријатие Комуналец Гевгелија, сториле кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување. Прво осомничената, 61-годишна гевгеличанка, во тој период била директор на јавното претпријатие. Пропуштајќи да бидат наплатени долгови за извршени услуги од претпријатието, долговите биле направени од страна на физички и правни лица од општина Гевгелија, село Стојаково и село Селемлија. Според кривичната пријава, директорката сторила повреда на повеќе одредби од законски и подзаконски акти и договори. 48-годишниот гевгеличанец е второ осомничен. Во споменатиот период бил раководител на сектор за комерција и односи со корисници при јавно претпријатие. Не изготвувал месечни извештаи за тоа кои корисници на услуги треба да бидат предупредени или тужени. Исто така не ги предавал на прво осомничената како директор, заради носење конечна одлука. Во периодот од 16 мај 2016 година, тој не водел сметка сите побарувања од корисниците да бидат соодветно обезбедени преку судска или друга соодветна постапка пред тие да застарат. Поради тоа било пропуштено да биде наплатен долгот. Трето осомничената, 53-годишна жена, во својство на службено лице, раководителка на сектор за општи и правни работи и човечки ресурси, во периодот од 17 мај 2016 до 31 декември 2017 година, не водела сметка сите побарувања од корисниците да бидат соодветно обезбедени преку судска или друга соодветна постапка пред да застарат, а дополнително во содејство со второосомничената ја злоупотребиле својата службена должност, така што претходно дадена согласност од првоосомничената, селективно одлучувале кои физички и правни лица треба да бидат опоменати и тужени, при што пропуштиле да спроведат постапка за присилна наплата на долг од корисници. Со овие дејства, осомничените, злоупотребувајќи ја својата службена положба и овластување, причиниле вкупна материјална штета во висина од 6 114 000 денари. Штетата е на јавното претпријатие за комунални дејности Комуналец Гевгелија, како и друга дополнителна материјална штета на претпријатието.